Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме свински кременадли во маринада од сос од соја, зелен лимон и ѓумбир. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две свински кременадли, четири супени лажици сос од соја, сок од еден зелен лимон, едно големо парче свеж ѓумбир. Ќе ви треба и сол, бибер и маслиново масло. Послужете со пржен зеленчук. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано грил тава и вок тава. За подготовка на маринадата излупете го и ситно исечкајте го ѓумбирот. Зачинете ги кременадлите и помешајте ги со ѓумбирот, сокот од зелениот лимон и сосот од соја. Сосот од соја е природно солен, па затоа не додавајте многу сол. Покријте ги и оставете ги во фрижидер да отстојат 2 до 3 часа. Киселината од лимонот ќе навлезе во месото. Загрејте ја грил тавата и печете ги кременадлите од двете страни додека да добијат златна боја. Испечете ги и парчињата лимон и ѓумбир за комбинација на вкусовите. Кратко пропржете зеленчук во вок тавата и оброкот е подготвен за служење. Најдолу ставете го пржениот зеленчук. Направете простор во средината и ставете го месото со парчињата лимон и ѓумбир. Одозгора прелијте со остатокот од сосот. Свежиот ѓумбир е многу корисен за здравјето, вклучувајќи ги и теориите дека го намалува ризикот од рак. Користете го во чај и вклучете го ѓумбирот во секојдневната исхрана. Исто така, тој се користи и замрзнат. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.